24-годишната В.С. од Скопје била на берење малини во соседна Србија, во близина на српскиот град Чачак. Дневницата е 50 евра, па сега пресметајте дали е исплатливо или не. Но работата е кошмар, нема сенки, сонце пука, работиш од 7 наутро до 7 навечер. Не е издржливо. Затоа Србите не сакаат да ја работат оваа работа. Неиздржлива е. Вели девојката, вели дека кога би ѝ требале пари повторно би заминала, но само ако мора. Работата е неиздржлива, навистина. Луѓето многу тешко издржуваат цел ден на сонце. Плус, гранките на кои растат малините се преполни со боцки. Еве, лично јас, целата сум со рани на рацете. Од сонцето сум изгорена, раните болат. Секоја чест на луѓето што ја работат оваа работа. Јас издржав еден месец, земав плата 1500 евра и се вратив. За младите како мене е океј. Ете, си спечелив пари за да одам на одмор. Раскажува таа. Додава и дека сместувањето било бесплатно, а имале и вклучени оброци.